Како што веќе информиравме, последниот период за честини се кражбите во градскиот пазар и старата чаршија во Битола. Полицијата соопшти дека расчистила неколку случаи каде ги фатила дел од сторителите и им поднела кривични пријави. Во последниот случај пред неколку дена крадецот кој на полицијата му бил познат како извршител на повеќе кривични дела низ старата чаршија и градскиот пазар во Битола, му поднесе повеќе кривични пријави, а во тек се работи на изготвување и нови пријави за извршени кривични дела од негова страна, фатени и привршени на кривично дело на лице место и во моментот се наоѓа на издржување мерка притвор во трајање од 8 дена. Заради критичната состојба, Одсекот за превенција заедно со Крим полицијата при СВР Битола на барање на комората на занаечии од Битола организираа средба со занаечиите, дуќанџиите ни старата чаршија, каде разговарале за безбедносната состојба на подрачјето на град Битола и конкретно за старата битолска чаршија. Полицијата им рекла дека таа е постојано на терен и дека е тука за нив, а со единствена цел да се намали бројот на извршени кривични дела во тој реон. Да биде побезбедно место за сите и секако, средбата била искористена да се даде отчет за работата на полицијата, конкретно за чаршијата со последна напомена за резултатите на полицијските службеници, кои во наведениот период открија и фатија повеќе сторители на кривични дела, што резултира и со драстично намален пат на извршување на кривични дела во тој реон. Но исто така разговарали за одредени проблеми со кои се соочува полицијата и затоа до присутните беше упатен апел за зајакнување на соработката и довербата помеѓу полицијата и граѓаните и дека само на тој начин и со заедничка координација и соработка кривичните дела ќе се сведат на минимум. Исто така на средбата им беа соопштени совети и препораки за заштита од провални кражби и други видови на кривични дела, а воедно им беа поделени флаери со препораки и совети за самозаштита.